Компанијата Пагани е еден од малкутемина преостанати бутик производители кои не потклекнаа на трендовите и своите автомобили ги прават онака како најдобро знаат. Затоа и секое нивно дело од ентузијастите се дочекува со респект, макар било наменето само за тркачка патека како што е R-Evo верзијата на Хуаира. Нејзината главна особеност во однос на обичната варијанта е во обликот на опашката, која е продолжена за 19 сантиметри. Покрај тоа, вградени се и плочки на покривот кои можат да се извадат и без кои силата на вертикалниот надпритисок се зголемува за 5%. Заедно со разделникот напред издолжен за 10 сантиметри, сето тоа ја зголемува потисната сила за околу 45%, што со намалениот отпор на воздух обезбедува помоќни перформанси на екстремни брзини. Додадени се посебни хидраулични придушувачи на вибрациите на секоја оска, со што се гарантира зголемена реакција и прецизноста при управувањето, а вградени се и нови керамички дискови и Брембо клешти. Шасијата е изработена од иновативни материјали за кои само најстручните имаат слушнато, а и атмосферскиот АМГ В12 мотор беше предмет на доработка. Тој сега испорачува 900 коњски сили, за 50 повеќе од порано. Испратени на задните тркала преку шестстепен секвенционален менувач, тие обезбедуваат возни својства што ќе може да ги испробаат само оние кои ќе платат по 2,5 милиони евра. Останатите ќе мора да се задоволат со податокот дека Хуаира R-Evo постигнува 350 километри на час.